Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме цезар салата. Летната сезона е карактеристична по салатите, но понекогаш сакате свеж вкус на зелени лисја и зеленчук, сбогатен со нешто по-конкретно, што ќе ве засити до следниот оброк. Цезар салатата е совршено решение со крутони, пилешко и богат вкусен прелив. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба едно парче пилешки гради, една земичка чиабата, 50 грама пармезан, 2 чешниња лук, 5 супени лажици майонез, 2 супени лажици вода, една главица црвен кромид, 2 ротквички, листови зелена салата, чери домати, сол и бивер и маслиново масло. Прво ќе го направиме најважниот дел од цезар салатата – преливот. Разликата меѓу добра цезар салата и лоша цезар салата е само во преливот. Направете го како што треба и имате успешен рецепт. Ставете исечкани чешниња лук и рендан пармезан во майонезот и добро измешајте. На крајот ставете вода за да го разредите сосот и да го направите побел. Оставете го настрана за подоцна. Исечкајте го белиот леб на мали коцки за крутоните. Ова е уште една можност на рецептот да му дадете вкус. Ние користиме чиабата леб, но ќе одговара било каков леб. Ставете ги крутоните во тава и веднаш ставете им сол, бибер и маслиново масло. Пржете го лебот, често превртувајќи ги парчињата. Сакаме тој да добие боја и вкус, но не и да изгори. Пресечете го парчето пилешки гради на половина, зачинете го и потоа ставете го во загреаната Делимано грил тава. Пржете го на обете страни, вртејќи го хоризонтално и вертикално, за пилешкото да добие вкрстени линии. Време е за сервирање. Ќе започнеме со едноставна подлога од зелена салата, а врз неа ќе ставиме крукчиња од ротквичка и црвен кромид. Следни расфрлајте ги крутоните, потоа и пилешкото, а по него ставете парчиња рендан пармезан и на крај преливот. Не срамете се, накапете од преливот преку целата салата. Сервирањето ќе го завршиме со ротквичка и едноставно купче чери домати. Некои верзии на цезар салатата вклучуваат и сардели во преливот за тој да биде дополнително солен. Исто така можете да ставите и сланина или колбас за поинаков вкус. Едноставно подгответе салатата во голема чинија и земете две вилушки за себе и за пријател. Уживајте! И не заборавајте! На сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа биди вистински пријател и споделите!